Сведоци сме на навистина големи климатски промени, односно настануваат еве ова што беше постанно во Делчево, меѓутоа може да се случи и во другите населени места во наредниот период според метеоролошките извештаи кои што се добиваат од управата за хидрометеоролошки работи, така да препораката е во овај период да се внимава, редовно да се следи метеопрогнозата и доколку евентуално дојде до поплавување, тогаш треба да се обезбедат и храната, меѓутоа се обезбедат и животните, а воено, доколку е возможно, при поплава да се обезбеди и чиста питка вода за пиење и за луѓето, меѓутоа и за домашните животни. Ако водоснабдувањето се врши во, односно, од индивидуални водоводи, тогаш објектите секако треба да се изврши превентивна дезинфекција на водата, а доколку се појави пак видливо заматување, истата да не се користи за пиење и готвење и да се проба да се набави вода од оние цистерни кои што редовно во вакви случаи, значи јавните, државните служби тие ги обезбедуваат. Редовно треба да се мие, значи одржува хигиената на рацете, да се мијат обавезно со средство за мијење и да се врши нивна дезинфекција, особено кога во самата вода која што во овој случај се јавува и со тиња и е заматена, е можно да биде изголемо присуство и на фекални бактерии во овие случаеви, значи секако треба таа лична хигиена да луѓето ја спроведуваат или ја одржуваат на максимално ниво. Исто така треба да се внимава и за самите животни, односно доколку веќе имаме најава на можни поплави или поројни дождови кои можат да предизвикуваат поплави во одредени делови или региони, тогаш самите животни треба да се сместат на сигурно, безбедно место, исто така храната која што е наменета за ними да биде ставена секако на некое суво место, кое би требало да е на некоја поголема висина поставено и услов и за ними е исто како и за нас луѓето да се обезбеди чиста и питка вода. Во секој случај, значи во овие така наречени, можам да ги речам и за солништа, каде што треба да бидат сместени и луѓето, меѓутоа се сместат и животните и храната која што е потребна и за луѓето и за животните, треба благовремено да се приготват и доколку постои предупредување за можна појава на поплави, навистина апелирам до сите да се превземат сите превентивни мерки за да се обезбеди понатамошно функционирање, односно да се обезбедат доволни количини, повторно ќе нагласам, и на питка вода, и на храна, и за луѓето, и за домашните животни. Бидејќи во овај период кога се појавуваат ваквите поплави, мора да внимаваме тоа да го превенираме, меѓутоа исто така, откако ќе поминат поплавите, значи треба да се преземат одредени активности и животните, па и луѓето секако, не смеат да се враќаат во објектите каде што претходно не се завршило самото чистење физичко на објектите, значи да се отстрани она кал, да се испупа евентуално заостанатата на дојдена вода и задолжително да се изврши дезинфекција и дезинсекција на тие објекти пред воопшто било кој да се враќа во тие објекти, дали се луѓето или се животните во прашање.